Благодарам, председателе. Господине министер, вие долго време сте во политиката, на политичката сцена во Република Македонија и би требало да знаете дека оценката за работата на еден политичар ја дават граѓаните, народот. И јас знам дека сум добар, бидејќи во Прилеп немам изгубено избори, редовно победувам на последните избори, 7541 глас разлика, ве победивме. За разлика од вас, каде што изгубивте на вашето избирачко место во Куманово. И јас се грижам, бидејќи државата ни ја водат луѓе кои не ги гласаат дома, кои немате никаква поддршка од вашите комшии, роднини, пријатели каде што живеете, за разлика од мене, каде што во моето избирачко место победив со 550 гласови разлика. Тоа треба да ви е јасно како ден, дека граѓаните ја даваат довербата, граѓаните ја кажуваат кој е добар или кој не. Мене воопшто не ми значи тоа што ќе кажете вие дека добро сум зборувал со иронија или не знам што. Јас знам дека сум добар бидејќи победувам. Со многу разлика и никогаш не сте победили во Прилеп, нема ни да победите сега во догледно време. Само жалам што како министер не ставивте акцент на многу делови од моето излагање, каде што посочував за злоупотреби, каде што кажував дека треба одговорност да се понесе. Не сакав да ставам акцент на несреќата во Тетово, но сега ќе морам да спомнам. 14 луѓе живи изгореа во место каде што бараат здравје, каде што одат од мака. И вие овдека велите, зборувате за лицемерие и релативизирате работи, како сум рекол дека господинот министер Филипче е великан. Да, јас стоам на тоа, е великан, кажав како лекар, али како министер е многу лош. И многу пати до сега баравме одговорност. И да не релативизирате, зборувам дека во една ваква пандемија, со вакви лоши резултати кои досега се справувавме со кризата со пандемијата, вие менувате еден етаблиран доктор, лекар, со човек кој е непознат во медицинската фела. Тоа сакав да го кажам. А вие, доколку имате доблест, требаше за многу работи да се фатите од моето излагање. Пример за провизијата која сакаше да се земи со набавката на вакцини. Еве јас ќе ве прашам, дали вас ви е логично од сите фирми во светот ние да преговараме со фирма со 3 вработени во Хонг Конг? Како му дошла на председателот на владата и на министерот баш таја фирма каја нашле со 3 вработени во Хонг Конг? За жал, случајно можеби или не случајно, не знам, граѓаните си знаат. Еве и вас ве прашувам, регистрирана во време кога Социјалдемократскиот сојуз доаѓа на власт во 2017 година, сигурно за вакви лукративни потреби. И ништо од тоа не ве заинтригира, ништо од мојот говор, од моето излагање не ви залепи на уши, вие дали сум се потценувал како стоматолог. Уште еднаш ќе кажам, ја воопшто ниту се потценувам, јас сум свесен за сопствените вредности, но и граѓаните оценуваат. Јас ве прашав, кажете ми вие, што со провизиите? Зошто толку време се дозволи да не набавиме вакцини? Каде се потрошени 90 милиони евра од законот овде кој го донесовме за задолжување за директно справување, хитно справување со ковид пандемијата? Каде завршија тие пари? А не приказки, Петар Ристевски, стоматолог, не стоматолог, сум се потценувал. Бе дајте кажете за одговорност за пари, луѓе живи изгореа. Кабел обвинивте, полицајка што е во вашиот сектор, ја натепал таму некој шериф, ја изнесовте пред камери да кажи дека случајно се удрила во пајакот. Будала ја направивте жената. И вие сега Петар Ристевски се потценувал како стоматолог. Треба да се застрамите за вакво излагање ваше министерстве. Само, еве уште еднаш ќе кажам, оценката си ја дават граѓаните. Петар Ристевски 10 години уназад победувал и ќе победува во Прилеп. И ВМРО да помане. Бидејќи работиме. Бидејќи кога сме имале прилика, кога сме биле на одговорни функции, сме испорачале резултати, господине министер. Тоа граѓаните го бараат. Резултати, а не приказки.
Вие како министер и оваа влада немате резултати и затоа сте изгубиле на избирачкото место дома. Ви благодарам.